Добар ден, почитувани наши гледачи. Добар ден и денеска од нашата емисија Гответе со Драгче и Канал 5 телевизија. Знам дека и денеска сте пред малите екрани, што и да работите, си дзиркате со едното око и гледате што денеска ќе се случува. Денеска ќе имаме убав ручек, но ќе имаме и многу песна, затоа подгответе се, можете и да си подпевнете заедно со нас. На самиот почеток ги поздравуваме нашите пријатели од Стокомак и овој пат ќе погледнеме дел од производите кои што ги имаме на нашите рафтови, но многу пати кажувам, пак и денеска ќе повторам дека тоа е еден мал дел на производи кои што ние ги имаме, но може да ви бидат и добар потсетник доколку немате од овие производи да си ги имате во вашиот дом. Но ние секојдневно готвиме со производите на Стокомак и се она што го имаме на масичката и во нашиот фриждер се разбира е од Стокомак. И да си ги поздравиме уште еднаш и за новата линија на продажба, така наречена Македонка, која ќе влезете во самите маркети, ќе погледнете рафтови обоени во црвено, односно со црвени налепници на кои што пишува Македонка. Купувајќи од производите на Македонка, ги стимулираме македонските производители, па затоа купувајте македонски производи, навистина се вкусни и убави, со тоа ќе го стимулираме и македонскиот производител. Да ги поздравиме нашите нови пријатели, а тоа е продавницата за домашни апарати, која што се наоѓа во градот Скопје, на почетокот од Пластичарската улица, на самиот ќош или на така убаво направена со убави стаклени прозорци, од кои што уште од улица ќе погледнете дека има навистина нешто што мами око. Ние дел од апаратите за домаќинство ги имаме тука, ќе погледнете дел од нив, колегите ќе прикажат, но она за кое што вие сте заинтересирани, ќе го посетите, нели, сепак продавницата и ќе си погледнете што за вас дома ви е неопходно. Ние овде во моментот ќе си направиме едно убаво кафенце од Стокомак, но со помош на бокалот во кој што ќе стоплиме вода, а тоа е од продавницата МОС, инаку од колекцијата Арзум. Значи, верувам дека и вие ќе ви се допадне и како дезен, но и како голема поддршка во кујната. Јас дома имам и многу ми е лесно кога си подготвувам нешто што ми е за брзински потребно, нели, вода топла за да имам и да си подготвам и чај, па еве и да си подготвиме и кафе, некој пат и месам, но откако ги видов убавите апарати за месење од МОС, сега веќе нема да месам, ќе меси тој нашиот апарат кој што еве колегите го покажаа некаде позади мене. Време е кога јас треба да го поканам мојот гостин за емисијата. Овој пат имам гостинка, една прекрасна дама, моја долгогодишна пријателка, инаку ни доаѓа од градот Потшара, градот Тетово, си зборува по тетовски, кој што јас многу сакам да ја слушам кога говори по тетовски, пеем на вистина убаво и ќе ни запее и овој пат нашата Силвана Крстовска, на која велам добре дојде. Добре дојде, Сил. Добро те најдов, Драгче. Многу ми е мило, дојде редот и за тебе во нашата втора сезона. Така е, ти благодарам за поканата, бидејќи знам колку многу сакаш цвеќиња и цела куќа ти е со цвеќиња, повели убаво. Благодарам од се срце, како велат, голема е честа. Сега ќе ја краси нашата полица овде, јас овде некаде ќе го сместам, за да бидеме, нели, подалеку малку од храната, бидејќи ќе подготвуваме храна. Оди си на масичката понатака, за да си направиме прво муабет, а потоа ќе кажеме што се ќе подготвуваш. Така. Гледам, убаво ми изгледаш, тоа е најбитното. Да ти честитам и за новата книга, за новите песни, бидејќи ти си неуморна личност, постојано твориш. Уметничка душа. Уметничка душа и како ти пишувам, јас многу пати Силве ме расплака во твоите песни, бидејќи чувствата ги пренесуваш на еден посебен начин. Така, да. Ќе имаат можност гледачите и една таква емотивна балада, баш избрав за денеска, Солзи течат како река. И не знам кога, тоа го имам од малечка во себе, и пишувањето текстови, и пишувањето, нели, проза, поезија, и тоа тлее во мене и го
цело се преточува едноставно на хартија, чувствата излегуваат едноставно. Излегуваат од тебе. Рече ќе подготвиш макарони со туна. Така, да, Еден тоа. лесен рецепт за помладите да го навикнат, полесно да им биде. Да, тоа е омилениот рецепт на мојот помал син Дамјан, он ова многу Дамјан го ќе го сака. сака. Да. Да го поздравиме и Дамјан, и Секако, Данило, Данило. но и ги да не го заборавиме. Тој е Така. сопруг, бидејќи тој е големата поддршка во Така, се. најголемата Така. поддршка од моите почетоци, така е, да. Поздрав и до него, да. Бакнежи за, Да. за целото семејство. Вие сте Фала. мои драги пријатели. Јас овде ги поставив макароните, Да. им додадов малку масло и Може, малку добро. сол за полесно да бидат. Веќе Во гледаме интерес на времето, да, за да ни мораше- биде рецептот Така. во ред, да биде подготвен. Тие се веќе колеги подготвени, можеме дури да ги повлечеме настрана да ги исцедиме за полесно да и биде на Силвана, за да си го подготвува она што треба да биде во тавчето како Так. прилог, така? Може во тавчето да ставиме масло. Добро. Јас да почнам со припрема. Можеш да си почнеш самата со сецкање, но и од режијата ќе ни пуштат музика додека работиш и да пееш. Може. Тука 2 во 1, 3 во 1. А јас ќе подготвам кафиња 2 во 1 нашите пријатели од Стокомак, но во апаратот од нашите пријатели Мост. Така ги обожавам. Ете така, ајде, ќе подготвиме сега, а колегите барам музика за да започнеме со убаво денеска, со песна. Bija zvona
реков јас, песни со чувства и оние кои што ги пишуваш како песни и овие Да, ова е со музика. мој текст, така е. Изведена на 2015, ако не се лажам, филиграни и имаше добиено награда сценски настап. Оваа песна, така. Одлично, преубава песна и преубаво донесена. Фала ти. Ете така. Го поставив почнуваме кромидот со да пиперките, се пржи, сега ги Да. сецкаме. Ова ти е тањирчето за отпадоците. Добро. Добро. Ете така, пиперки, овие се благи, значи Благи. само тенкото ни е таму луто пиперче кое што да ти напоменам да не го дирнеш потоа да плачеме Тоа е со по вкус, солзи. ја обично и не ставам, го напомнав, да, но тоа е по вкус. Кој јаде, или лутко кој сака, може да. Што најмногу сакаат дома да подготвуваш? Па, да ти кажам, по малото Дамјанче, он појче е по скарата, додека Данило па сака домашна здрава исхрана, Така. да кажем, него најомилено јадење му ете манџа со компир и месо. Ама па затоа и се познава, кога ќе го видиш Дамјанче е буце, Да. а Данило е Дамјанче више ми е елеганција многу во голем. движење. Да, така е, да. Двајцата се многу различни. Така. Двајцата нека се живи и здрави, тоа е небитното. Така. Ете така. Тука си го Сега ги- пржиме кромичето, сега ќе ги додадеме и пиперките. Да. Избрав да Ти ги веќе за да имаш исседив, реноликост, пиперките и црвени, нели, и зелени, да, да биде ги по-интересно. Исседив макароните, ставивме интегрални макарони, ете да бидеме, нели, витки. Да. Секако може. Да јадеме тестенини, но да не се гоиме, така беше, нели? Така. Добро. Сакаш ли овие да ги додадам? Да, додате ги и Добро. уште поедно, јас мислам спрема количината на макароните, Добро. ќе треба да искацкаме. Така. Како е во градот под шар? Се чувствува веќе Градот по Шара пролета? веќе, да, сакав да кажам и јас исто. Како и во сите други градови се осеќа раздвиженост, пролета чука на врата, нели еве топли денови сега овој период имаме и се е по некако повесело, Поубаво. мириса на пролет, Луѓето поубаво, веќе им се раздвижено, здосади. понасмеано, порадосно, така е, да. Едва чекаат да излезат сите надвор за да биде, нели, Да. и убаво. Имаш кафенце, ти Да, подготвив, таму имаш и наша филџан од Канал 5 Канал телевизија, 5, така е. а јас од нашите нови пријатели од Азу. Ето така, ќе се напиеме Ќе се напиеме, едно кафе заеднички со нашите гледачи кои што не следат во овој момент. Да ти кажам, Драгче, ова кафе и многу дома со Игор го обожаваме, го пиеме, многу е убаво. Така. Навистина, да. Добро, вие Ајде, погодивме, нели? да. Вие погодивме. Ептен, Добро. Одлично. Ево што Кажи ми уште што една. сега подготвуваш во однос на музички план? Во однос на музички план, да ти кажам, малку направив пауза, нели, како и самата што знаеш. Така имаш некој побурен и понеубав период во мојот живот. Но За жал се Да. случуваат и Така. тие работи кои што се не одминуваат. Трагедиите. Тоа е животот. Така, Така е, е, да. како во Значи, животот. почина мајка ми, малку се повлеков и од пишувањето, и од сцената, од музиката. Буквално Но животот тече но и животот тече и сега мајките сакаат да не видат весели. Точно така, истото и јас го викам. Она многу убаво пееше и Така. многу имаше како да кажам од дедо ми песни, незин таткото многу стар, он почина на 97 години, многу стари изворни македонски Ги собирала, песни. Да, така, да. И како- мама ми ги кажа и сега тоа ми остана, викам еве Сега можеше да си ги отпееш така. така. Ги оживеам тие песни што мислам дека Па можеш. дел од поголемата публика не ги немаат ни слушнато воопшто, а многу убави песни македонски извор. Тоа можеш тоа да го направиш, а тебе многу ти лежат тие песни. Така. Знаеш дека јас се обожувам да те слушам кога пееш народни изворни песни. Како во етно стил малку. Ете така. Да. Па затоа ќе барам од режијата да ни пушти нова песна. Јас ќе внимавам на тавчето, тоа ќе се радува Ще пивнам додека кафе. Силвана ни пее.
dušo svega pred sinte i pred Boga, ke te ljubam verno do groba. Ti si moja sreća, ti si moja ljubav, ti si mi sve, moje bitije, se konam dušo svega pred sinte i pred Boga, ke te ljubam verno do groba. Dišam živea, za tebe jas postojam, tvoj te usni medeni, za mene se stvoreni, tvoj te usni medeni, za mene se stvoreni. Ti si moja sreća, ti si moja ljubav, ti si mi sve, moje bitije, se konam dušo svega pred sinte i pred Boga, ke te ljubam verno do groba. Ti si moja sreća, ti si moja ljubav, ti si mi sve, moje bitije, se konam dušo svega pred sinte i pred Boga, ke te ljubam verno do groba. Ti si moja sreća, ti si moja ljubav, ti si mi sve, moje bitije, se konam dušo svega pred sinte i pred Boga, ke te ljubam verno do groba. Ti si moja sreća, ti si moja ljubav, ti si mi sve, moje bitije, se konam dušo svega pred sinte i pred Boga, ke te ljubam verno do groba, ke te ljubam verno do groba. А ова за Иги беше наменета. Ајде погледни си го ова прилогот, дали е добар. И оваа песна исто така е мој авторско дело. Кај Цане Петров, со него соработка имам снимена. И сега не можам да се сетам точно, исто филигранска наградена песна ми е и ова. А да, посветена на зелените очи на мојот Иги. На твојот Иго. Сврти се од оваа страна, таму некаде камерата да те види. Тука мораме да внимаваме баш на се. Така. Ете така. Со љубов, бидејќи толку години љубов вреди. Так. Да има песна и за него. Да. Ова веќе Мислам дека при крај добро. сам или може би треба и да се намали. Можем да ја малку. намалам. Веќе и температурата потивко. Сакаме во интерес на времето да биде секако што треба. Сега не останаа краставичките. Сакаш да додадеш нешто од зачини овде? Да, Што може. сакаш да додадеш? Еве, ќе ставиме Сув право, зачин? нормално, да, Добро. право. А солца не додаваш? Не додавам, Добро. обично во принцип не ставам. Добро. Еве, Сув сега зачин. едно Добро. лажиче малечко ќе ставиме. Добро. За Во рецептот количината, бидејќи не се осолени или макароните, ќе Така. ставам уште малку. За да не бидат додека несолени. се вареа макароните, Да, додадовме сол и малку масло. Ова ти е лукче во прав. Лукчето На кога крај ќе го ги ставиме, додаваш, да, бидејќи зашто е во тука- прав, така. Бидејќи е во прав, да, може да направи Ако инаку проблем, ќе треба да се лепи. сеца. Така, да. Добро. Значи, така е твојата подготовка за овој Да. рецепт кој што
денеска не го подготвуваш? Сега уште краставичките треба да Ги додаваш внатре? Па тоа више пред крајот како ќе се измеша со макароните. Аха, добро, можеш. Јас Може ти ја да ги повлеков скацкаме, да. даската, но Да. можеш тоа да си го ти подготвиш. Да. Добро. Неколку Повели. краставички по вкус. Еве, можеш да си направиш. Да. Тие се од нашите пријатели од Стокомак, вкусни и убави. Да, ги купувам и јас. Така, Секогаш си ги пазариш, посетувам, така. да. Помалечки се и можем повеќе да ставим. И сега да те прашам дома. Да. Бидејќи си домакинка, знам дека Так. сите работи ти си ги Обожавам праваш да го сама. правам, искрено. Сега, дали ти месиш? Месим, да. Тесто? Да, месим. Така? Да. Лесно на рака или во апарат? Не на рака. На рака. Немам апарат. Сега, драга моја Силвана, еве овде да погледнеме. Имаме еден убав апарат Да. од нашите пријатели За од тесто. МОС, Преводно. каде што можеме да месиме веќе тесто, тоа да меси Да не само, неболат згопчињава. а ние да правиме се она што треба да го Супер. направиме. Значи, е нешто убаво, еве, каде што Кој многу помага на една жена во домаќинството, во кујната. Супер. за да можеме да направиме јадење полесно, а лепчето да го меси нашиот пријател Так. од продавницата за домашни Краставичките еве вака. апарати ги МОС. Ете така убаво си ги исецка. Тие ти се како нешто што Дава би му малку дале шмек дека са поинаков киселки, вкус. да, дава многу убав шмек, да. Јас дома ставам и мешан зеленчук, ама реков прво го малку го зовирам и обаруваш така. да, за во Добро. интерес на времето, нели? Ама кој сака може и мешан зеленчук слободно да Добро, стави. во рецепт. додека ти ги сецкаш краставичките, јас да го прочитам рецептот на денот, што се нам ни беше потребно за денешниот рецепт, а потоа ќе завршиме нели со сервирање и со твојата трета песна. Да видиме што се нам ни беше потребно за денешниот рецепт. Макарони со туна. Едно пакетче макарони, една конзерва туна на парче, 2 главици кромит, 3 зелени пиперки, 3 црвени пиперки, едно луто пиперче, 5 кисели краставички, едно лажиче лук во прав, едно лажиче куркума или кари, сув зачин сол и масло по желба. Малку магданос за украсување. Ете, тоа ни беше потребно за денешниот рецепт. Тоа е се готово. Готово. Сега Добро. Јас мислам дека и Добро, што пиперките сакаш ми сега? се омекнати. Добро, Добро, омекнато. Дали ти треба да Промидот е додадеш тука? Запржен. Повели. Не, на крај. А, на Значи, крај? прво одиме со макароните. Дали ги сипуваме во тавчето? Во тавчето Добро, да тие ти се фатат исцедени. вкусот. Да, може. Повели. Ето така. Ајде. Опа, опа. Да не истече нешто. Океј. Да. Добро е. Полека ги- Се е во ред. Исцедени. Да ги средиме. Внимавам да не ми... Добро, јас се намалив така. температурата, дали ти е потребно да ја зголемам сега Нема или не, потреба, бидејќи нема треба потреба. само да Тука ги сега промешаш. додаваме, да. Добро. Ќе ги ставиме краставичките. Добро. Еве ни ги. Ајде, музика, колеги, за да имаме време за се. Бараме третата песна. Она која што јас сакав. Oj, korune more mlatdelio. Oj, korune more mlatdelio.
Браво. Браво, ете ја отпеа мојата песна. Така. Сега ти Да е потребно сервираме. да Може. сервираш. Ајде, Да, повели прво. или ти е потребно да промешаш тунат? Па не, На крај. обично ја ставам од Од озгора, озгора повели, пошто е во еве парче. можеш веќе Така. со ова лажичка да, со таа полесно. лажичка полесно. Ајде, јас да си подготвам и магданос, бидејќи ми побара да имаш за украсување. Да. Но каде го имам поставено, да си погледнам во мојот пријател фрижидер. Ето така. Одлично. Сервирај си ти. Колку внимавам да ми се истори нешто. Полека. Јас мислам доволно. Ето така. Така. Добро. На И ја додаваш вилушка така, за една тука вилушка. има, ќе земам. Добро. Веќе си ја научи кујната, ти беше Да. лесно. Додаваш на средината. Место ќе направиме малку. Да. Добро. Еве имаш повеќе направено, семејството да ми биде најадено. Така. Така, добро. Јас мислам убаво доволно. изгледа. Преубаво. И магданосчето нормално за Ги украсување. подготвуваме миени внатре, но пак ги поминав. Може би не требаше да биде водено, но Не е проблем таман работа. добро. Ете, сме пред самиот крај, веќе до украсување дојдовме. Силве, благодарам. Овој што ни Чест ми направи беше. еден убав рецепт. Ова ќе го повлечеме настрана може. за да се погледне рецептот. Колеги, ајде вака едно како се вика едно кадро. Ете така, ни се смее рецептот од убавина, како што си и ти. Нашите пријатели од МОС доделуваат награда за тебе. Внатре имаш подарок, но Благодарам. и ваучер од 1000 денари да ги посетиш во продавницата МОС и да си одбереш нешто за тебе. Повели. Благодарам. И ти благодарам од се срце што ни ја разубави и оваа емисија ни направи еден убав специјалитет кој што го правиш и подготвуваш дома. Ти благодарам, Драгче, за поканата и кај тебе секогаш во емисија ќе се чувствувам прекрасно и поздрав за сите гледачи на оваа ултра гледана емисија во Тетово и Тетовско. Благодарам од се срце за убавите зборови. Тука сме на самиот крај. Драги мои колеги, време е по гасење на камерите и вие да ручате еден убав специјалитет. Се надевам дека и нашите гледачи беа задоволни, им беше интересно, ќе ни пишаат повеќе пораки, ќе добиеме многу фотографии како што тоа го прават редовно и едноставно, драги мои, ми останува да ве поздравам и да ви посакам секое добро. Купувате производи од Стокомак, купите си убави апарати за домакинство од МОС, гледајте не нас, а јас ве сакам.